Почитувани граѓани, нашата понуда е нова македонска развојна економија, заснована на нови технологии, одржливост и човечки капитал. Модел што ги штити работните места на граѓаните, генерира повисоки плати и подобри работни места. Тоа е модел на спирална економија што дава нови и подобри шанси за сите. Модел што нуди стабилност за нашите деца и идните генерации. На тој начин, до крајот на новиот мандат, можеме да обезбедиме раст на минималната плата во висина од 20.000 денари и 34.000 денари висина на просечната плата. Покрај платите, растат и пензиите. Па така, најниските пензии ќе се зголемат за најмалку 21%. Дополнително го зголемуваме прагот на повратот на ДДВ-то на 9600 денари годишно по корисник. Додека СДСМ го реализира концептот „парите назад кај граѓаните“, ВМРО-ДПМНЕ е против секоја мерка со која парите одат назад кај граѓаните. Затоа, на 15 јули изборот е едноставен. Изборот е меѓу повисоки плати за сите или богатење на неколкумина во Белиот дворец. Заедно со вас можеме да постигнеме уште повеќе и уште подобро.